се кол нам во името на Бога, честа и татковината, дека ќе служам верно и честно за слободата на Македонија. Ќе ги исполнувам безусловно повелбите и наредбите на организацијата за доброто на татковината. Ако и напакостам со нешто на организацијата, или ако ги предадам доверените тајни, готов сум да бидам казнет со кама или револвер за потврда на кое што ги бакнувам. Амин. Титов Велес, музеј од борбената историја на македонскиот народ во неговото подалечно и поблиско минато. Во овие тесни, узгорни, криволести улици, помеѓу старите дотрајни фасади на живописната старовелешка архитектоника, како да се конзервирани атмосферата, настаните и ликовите од сите оние времења, што на овој град му ја даваат патината на тешката, сурова вистина, низ која што поминал во столетијата, и стасал до овој денешен ден. Илинденскиот период не одминува бурната историја на Велес и тој во неа завзема свое место, посебно со групата Гемиџии, што во квечерината на Илинденското востание ја разнесе ни светот вистината за сенародниот бунт на македонците. Организацијата Велес беше многу развиена. Немаше граѓани, немаше човек што да не биде утечение на што се работи. Особено вие мала што беа изнад центарот, кога што беше од школа мали што го викаме, во што е нагоре Којникот, спротива Порторекот. Сите беа утечени, машко, женско, почти јавно се говореше, четите почти јавно се движе. Оръжие, жени преносуваја. Под постаните. Имаше случаеви, имаше кола товарена со бурло, бурлото пълно со материјал, со муниција и пушки, и сите поможуваме да. Така што немаше човек што да не биде утечење на таа работа. Кога стана Илинденското востание, почти сите беме организирани, од десетици и стотици и така натака, и беше наредено да бидеме готови за да идеме у Раовец, од еден да бидеме испратени кај што треба. Него предпоследниот вечер дојде известие да не се оде никаде. Така што немаше човек што да не биде утечение и солунскиот атентат не ни изненади, пренеше се очекуваше секогаш да стане нешто. Имињата на Орце, Трчков, Мечето, Пингов, Богданов и останатите гемиџии, учесници во минирањето на Отоманската банка во Солун, оставија жива трага во сеќавањето на современиците од нивниот град, а во свеста на поновите генерации станаа легенда, какво што би сакал да има секој еден град, секој народ. Како другари, училишто Орце Побордан, спочнувам да учам сотен год во четврто одделение, што паметам, први, втори и трети клас спочнуваме со Орцето заедно. Ја повторам го трети клас две години, понеже прво бехало помалко, од друга страна татко ми немаше средство да ни издржава мене и брата ми.
брат ми Тодор беше в гимназия до Солун, но една година ме остава да повтарам трети клас две години, макар да минавах от първата година. Истото и още по-бърдан не можеше татко му да го издържава. Да... Остана така без една година у Велес. Другата година с Орце да се споразумеме, фатиме на собичка в Солун. И како вънкашни ученици легваме в четвърти клас. В Мирчеван живеехме 6 месеца заедно. От Мирчеван на той стан го се преселиме в една къщичка близо до гимназията. Още другите 6 месеца пак бяхме заедно. Значи с Орце бяхме цяла година заедно како в една собичка като вънкашни ученици. Другата година фанаме Орце да го приема като в интернатът, като пенсионер, А попаднаме на къщичка, я, Ильо Трчков и Ладо Пингов, близо джамията Свети Георгия. И там бяхме 6 месеца заедно. А второто полугодие влегох како в интернатът. И свърших пети клас и напуснах в гимназията. Татко ми първо нямаше средства, а друго стана закаше да им прави търговец. Орце там го познавам така много хубаво, също така Ильо Трчков и Лада Пингов. Они остана другата година условен, как ученици, я остана тук като търговски помощник. Това продължаваше до 1903 година. Един от принципите на революционерното дело на гемиджиите обвързуваше по нас да не остане нищо, никаква трага. И ако денес ние, нивните следбеници, сме богати со тој нивни борбен дух, што тие му го дадоа на своето време, исто толку сме сиромашни со материалното наследство, што по еден подиректен пат треба да не врзе денес со нив, со се она што тие таму во Солун го работеле и го создавале. Другарите атентатори ше во Солун, сите ми се познати поред, сите живеја еден живот, како да кажем, патриотски живот, рискува, оскудява от всичко, само и само да се дойде до целта да се дойде. Особено, кога сега, Боже, гледам, визави банката е на Дукенче, го ангажира на Дукенче, натре направи берберница. Лада Пинго, по стручност от братя берберин, остана да биде като берберин, да бъде берберницата. Него си укажа да берберницата не е честня, не може да извършат ние работи, шо и сакат. И тоа ја преобърна в бакалница. Со бакалница може по-лесно да изнесуват материал, зенја шо копа и да внесуват вътре експлозив и други работи. Експлозивот по-главно се носише преко Велес. Како сега, Боже, гледам от всекој вторничен ден, иде еден от кочани, еден селенец со два коня били, товарени с ориз. Вътре в оризот, в бреките, турени канти с експлозив. Сите се тие се разтовара в Никола Органджиев до училището, близо училището Свети Кирил. И от тук, како тенеки с шалаган, бива изпачени за Солун, а оризот, като в бреките, си изпачени за Солун. Поради той случай, щом там се откри аферата, биде арестуван и Диго Шалаганджията и беше отнесен в Солун. Исто беше и арестуван и комисионера, што беше наград Илон Маленкин, понеже чрез него вървяат тие работи си спакја за Солун. Оттам го отидоме у Солун, собар, аз отидоме да разсувреме, што са Амалите. Што са Амалите, само ти тоските. Тоските викат, разсурувите вие, Амалите ќе дојат оше. Се го крева тересто. Му вика, море ние по два дни, по три дни година се одмарам, а сега шо ева, не е ваша работа тоа. Така не е наразено, така ќе биде. Стори ме тоа. Креват се багажата че сега, шо имате шергозини, сомни, ваши тересте, продайте го, хайде ще кревате парталите, принесе ходите. Хайде в тоските дома.
Вашо ти изпадне. Е, на моите фанат са стемни. И вика, слушай, че, вземи си повече рето малко, че това около това изтифика. Ама високо е това, кова, калата, където е телесното горе. Ех, си повече рето и не ви трябва, че да мързате горе долу, по изтифите да не лоите. Имаш един другър дело го вика, се качи мене и по това изтифите по-малко, по-малко, горе на изтифите и пуме е лежаме. Само къде 11-ти пот или беше, къде 12-ти ли беше и буна банката. Па за банката правя, аз знам, дека се унадлеше, от дека се плеваше. От бърбърницата влеш, от една търдутене. По отдутено с книги, сето го изнесува земята. От банката 3 години се работи тази банка. Ето това го знам, сега това ви го кажувам. Е, дойде времето за бомбардиране банката. Бомбардиране банката беше изкопан каналът от прикопът под канал. Канал, значи канал, се излегва нечистотията, значи от Солун. А под канал, он е изкопал от Перник, ще го донесе ми работникът. Под канал, една жица поставена в банката от отзади, от потилек, ще викат сърбите. Постави там една бомба, а една бомба у отел Коломбо. А той отел Коломбо не е повечко Дубунаро, да казвам, или по-тамо, далеко от банката. А и той е в човек. А там тая бомба не експлодира. Само от банката, тъй беше по-близо, експлодира и от тресението се прекина питилот на бомбата. И кога се отвори, са най-еднаш път. Те па и не е безобразие. Са нали тая бомбата, нещо 18 кила, а товария на един амбал, тя носа тъпкането. Път тъпкането близо до нас, френска мала. А не са там. По бомбардирането пати е люди много. А и много мина и Степана. Сусоройце, че опуши жлака во двороту, в икумата дека и от тази страна. И от тази страна турци. Влезе, опуши в портата, точно е по-бързо да влезе до сградата. Иначе, паче нека се направят. Кой се стат мава, кой се железо мава, некой удрин тука, толка джунка, струп. Докторът слишал да лечи, се отворя повторно, айде на кробища. Експлозијата на банката во Солун, тој незадушлив тресок, беше морничавиот глас на Македонија, кој сакаше да каже дека ние сме тука, постоиме, во границите на својата земја. И никој не може да не одрече, ниту нас, ниту парчето земја на која сме родени и на која ќе умреме, за која што ќе умреме. Кога стана атентатот, кога стана Солун, иде специална една комисија од Солун, понеже врската ја наводја да ја прикувеле, да прикувеле се снабдувало со експлозив, да го арестуваат брата ми Тодора, еден од главните на учасници, Иля Попрдан, Алекса Минов, звани Каникот, троицата. И дојда да обескираат во нашата къща ноќно време. Не го стане една грешка, место да обескираат при нас, обескираат при еден Тодор Органдзиев, друг познат ортомар. И го носат тој Тодор ортомарот при следникот. Тој го гледа стар човек и вика, ја сакам млад човек, не сакам ваков, деликанија, млад човек сакам. Ова е грешка. Тога идат каде нас да вашот обиск. Вршат обис при нас, шо беме така, мене и татка ми не арестуваат. И за брата ми Тодора не го наводја тука, понеже тој беше во Скопје. Него татка ми през тоа време получува по праќа извести во Скопје за да се чува. Одат Сабалината они во Скопје да вршат обис, у Чичко ми попот, кај што беше тој брат ми там на гости.
брат ми Тодор, ги гледа кога чукат на прата, тој избегува од капиџикот. Избегува од капиџикот, се на каленица, брат, и уште ќе купи кисело млеко. И избегува, оди во Турчи до гробишта. Од Турчи до гробишта наводја пријател, познати, го испраќа до четата. Но четата по една случајност бива разбиена и тој бега у Куманово. Од Куманово преку врска бива испратен во Вранја, од Вранја препратен во Софија. Тука нам не однесе во затворот. Во затворот ги најдов сите попордановци. Сите попордановци, сите бошковци, каникот и почнуе, истрагата почнуе. Главна истрага се прави, го прават Иля Попордан, понервони кога се јавени, кога се учесници и Алекса Минов, каникот. По една случајна, каникот истезава ногу, ногу тепан. Кажуе, кој биле врската ти бил, Чичко ми Никола врската бил. Тој истовремено се фрла од стобите надоле, сто главата надоле да се убие. Него не смртно не бива ранен, не бива убиен, кој носат ранен во затворот. Тога одат обеќирата у Чичко ми Никола, наводјаат скривалището дека се крил тоа експлозивот и шо имало таму нешто експлозив, го взимаат, го праќаат за Солун. По два дена после, нам не оковуват 9 души во еден синџир, Никола Органдже Чичками, како главен участник, Алекса Маминов и Ilija Trchkov, како главни участници во Солунски, во атентатот во Солун, секој поединешно бива вратен со раците зад него и по еден стражар ги носи, ги води. А па нам останалите 9 души, таткото на Орце Побрдан, Ѓоше Побрдан, на Ilija Побрдан, татко му, Петар Попрдан, брат му Ilija Попрдан, Ѓиго Попрдан, мене, Бошковци троица, Лазо, Бошков стариот, син му Јован и Стојан, Диме Нич, учител имаше еден и тој беше арестуван. И најпосле Анджели Чирко, 9 души во еден синџир, сите не занесува, не однесува на гарата, од тога со влак у Солун, 12 души не однесува. През ноќта не однесува во Беасколе, нам 9 души не освободи од синџирот, те пушти е во самата кула да проночуваме. А пак Ilija Попрдан, Никола Органдже од Чичко ми и Алекса Минов во одделни стајчи ги растува. Сабрината која станаме, што да видиме? Преку 500, преку 600 души арестанти во кулата. И така траеше тој живот неколку месеца. През денје станува истрага, не носеа така на привојниот суд, воен суд не судеше, офицери беа само не судеше. Распитвани разни, што понедеш, ние ја бек меѓу тие што не бек утечени на таа работа. След неколку месеца нам не освободија. Татка ми, тие 9 души, татка ми, повторно го донесува во Солун по затвор, понеже не го оставија, го испратија во Скопје да осака брата ми тојата. Од Скопје ги арестуваат исто време на Чичко ми Попот Лазар Органдзев и тетен ми Тодор Богданов. И тие ги носат во Солун, ги носат во Солун. После свршенето на истрагата нам не освободија, сите не донесува во Скопје под стража и во Скопје не освободија. А па тие што ги осудијат Чичко ми и другите, ги испратија во Диарбеќе. Состава се заврши таа работа. Беасколе, една од злогласните тврдини на Турската империја, во која требаше да биде заточен и уништен духот на македонскиот народ, но беа заточени и уништени само луѓето македонци, а нивниот дух продолжуваше да живее и да делува. По учасниците на работењето во каналот учествува и Диме Мечето, звани. Диме Мечето е еден позната фигура во Велес, понеже тој порано изврши напад на Джиована, на Весовци, за да земат откуп за организацијата. Порано още во 900-та година, 99-та година, 99-та година, Диме како арестуван
дојдме, како растуваме, диме мечето, мајка му дојде при нас во Солун. Јас со Орцето попадам, бееме, живееме во Мирчеван. Ни дојде како гостинка мајка му, за да го види сина си во Гедикуле. Та ја познам баба Таса, една жена, макар да си ја затворена, весела жена, секој пот не насмадувала, не правила. И у тоа време беа нам сети излегува велосипедите. И одесуваме еден ден, еден неделен ден, на тонка на расотка некај Бјаско или нагоре, таму имаше велосипеди, деца се учаја на велосипеди. Речу она, не преминете ми качите и мене на еден точек. И со Орцето да попрадам бејаме принудени да ја качим на еден точек, да ја водиме двајцата како девери. Само да изтега рече, ја кумам, ќе му кажам, че на мечето на стариот мој се качило на тоа само што оди. Тоа главното беше да беше една жена, патриотка, весела жена, помагаше во организација на секој ден. Секој ден беше участник в организацијата. Овде, во Велес, во тие бурни дни на македонската историја, делото на гемиџиите се одгласи со сета своја херојка и велешани знаеа кои се авторите на тоа дело и што е нивната цел. Па на тоа дело и на таа цел им се приврзаа секој на свој начин. Но гемиџиите со својот револуционерен потват не го имаа само директниот непријател. Тие во својата организациона работа се среќаваа со низа тешкоти, меѓу кои што тешкотијата за здобивање со парични средства за работа бараше посебна досетливост и способност за комбинација од најразличен вид. По немање средства дојдоа до меѓу себе да набават. Костадена и Кирков и Георгија Богданов уште грабнати од некаква чета, уште грабнати, посакаа откуп од татковците им. Од Јован Кирков, колку што ми е познато, Јован Кирков отиде во Софија и таму, чрез канал, чрез познати, дал там откупот. А Петар Богдан, таткото на Ѓорѓи, откажал. Така што, они живеја еден живот, кој што кажа, така многу, многу оскуден живот. Само и само да дојат до целта да дојдат. Така, во срцето на Турската империја, на незините најсилни пунктови, речи се од ништо, од обични ученици и занечии, македонските луѓе прераснуваа во искусни борци и револуционери, способни да создадат вистинска организација и стратегија за акциите на таа организација, па откако станале веќе еднаш такви, немаа намера потоа да се повлекуваат во мирен градски или селски живот, туку во својата борба одеа до крај. И влегуваа по тој крај во историјата, што самите ја создаваа, за да останат уште децени и потоа сигурни патокази во таа историја. Колку што ми е познато, атентатот, бомбардирањето на банката се беше избрзано. Иначе требаше сичите тие што беа другари да идат да учествуваат при атентатот, при бомбардирањето. Него станало избрзано станало на бомбардирањето на банката поради тоа што се копал еден попречен канал по улицата. И ако би останало за подолго време, би требало да биде каналот што копале они за банката да биде откриен. И затоа на безлеѓе викаат другарите од провинцијата, избрзиот кај атентатот и они останиот овде кој останиот по Велес и другите места. Тоа е. Значи, атентатот требаше, кога што беше позвод, да стане заедно со останите да стане. Него се избрзи поради тие другите кажени причини. Осеќавањата на своите современици, гемиџиите оставија живи, незапретани траги, а во свеста на помладите поколенија и имињата на Орце, Мечето, Мерджанов, Шатев, Богданов, Трчков, стана легенда.
И покрај тоа што еден од принципите на револуционерното дело на гемиџиите обврзуваше понив да не остане ништо, никаква трага, трагата сепак остана, остана длабока и многулика. Остана Титов Велес, овој стоички град на бреговите на Вардар. И останавме ние на овие брегови и во овој град. И остана тие во нас.